за разлика од другите гласачки, кои ги наречам, ајде, машинерии и се штабомани, ние имаме политички писмено гласачко тело, кое не можеш да го влечеш за уши така. И сега јас сум се договорил со некој, карикирам, у некоја си општина и сега да му се јавам и да му речам на тој таму нашиот, Да, еј, циркуларка. Слушај, вие, да, за тој ќе гласате. Ама не, нема ама, вие за тој ќе гласате. Нашите се политички писмени гласачи. Но од друга страна, со прошлите локални, видовме дека ни се верни. Кај ќе ја насочиме нашата поддршка, тие ја испорачуваат. И затоа нашиот збор тежи. И не го даваме така лесно. Или ќе кажеме за кој да се гласа, Да, да, да. јавно, или можеби и нема да кажеме за кој да се гласа, туку тоа ќе го осетат нашите. Не секогаш поддршката треба да биде јавна. Така. Еве, за овој во Кичево не беше јавна во првиот круг, ама ја имаше поддршката, ме сфаќаш? Ние крво се бориме за секој глас и не така лесно ги предаваме на други. Затоа што не можеш ти да имаш доверба у тој што ќе му го даеш и шо, брат, ти ќе стане и што тие тебе понудат. Да, да. Знаеш, нивната понуда е тоа, тоа го имаат транзицијското. Одма он, управен одбор, надзорен директор, Да, да, да. директор. Чекај, бе, не преговарам за тоа. Јас сум за политика.